Група жени протестираат пред седиштето на владата во Ереван поради одлуката на ерменските власти да ги намалат бенефициите за породилно отсуство. Демонстрантите носат транспаренти на кои пишува: „Не ги крадете моите пари за мајчинство“ и „Не ги лишувајте вработените мајки од нивните плати“. Според новиот закон, значително ќе се намалат парите за оние мајки кои работеле помалку од 3 години пред да останат бремени. Десетици семејства ги напуштаат нивните домови во долината Тира во Пакистан, откако владините сили започна операција против милитантните групи. Од пакистанската армија соопштија дека во последните судири загинале тројца војници и многу милитанти. Долината Тира се наоѓа во проблематичниот регион Хибер, блиску до границата со Авганистан. Во казахстанскиот град Астана се одржува меѓународен форум за подготовки на Експо 2017. На форумот учествуваат научници, официјални претставници, бизнисмени и претставници од граѓанскиот сектор. Експо 2017 ќе се фокусира на зелената енергија и на одржливиот развој. Се очекува да го посетат околу 2 милиони посетители.